Дали ова треба да го разбереме дека сега ни најавувате дека најверојатно Али Ахмети нема да биде кандидат за претседател на државата? Па немаме одлука, немаме одлука, но верувам дека господинот Али Ахмети, колку што го знам јас, ќе си остане на својата определба за мисија, а не за функција. И сега СДСМ сака заеднички листи, а вие не сакате. Зошто? Сега ние мериме. Колку по вас е веројатна влада на ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ по изборите? Зависи. Значи, ако ВМРО-ДПМНЕ ги изгласа уставните измени пред формирањето на влада, зошто да не? Ја го знам ставот на ВМРО-ДПМНЕ и знам на што вие мислите, дека законот се носи за озаконување на тие одлуки кои што биле донесени на влада, што е апсолутно неточно. Нема да го дискредитирате моето прашање со тоа што велите дека ова е став на ВМРО-ДПМНЕ. И да е став на ВМРО-ДПМНЕ. Не, не реков. Не, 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 најслободно. Добро, добро. Ја не ми пречи тоа. Да, да. Работата е што прашањето е, мислам дека е сосема кредибилно и релевантно. Кредибилно и релевантно, и ја ви велам дека одлуката е донесена согласно одлуки на управен, надзорен, потврдена од Министерство за финансии, од сектор за законодавство, од влада. Што не значи дека е законска, што не значи дека е законски фундирана. Други институции за тоа, не сум јас повикан за тоа да зборам.